Стадион. Емисија за вашата вистина. Со Комерцијална банка, два обиди за да направите дел. Првиот пат за привојање, вториот пат за купување. Не успева и првиот пат, не успева и вториот пат. Која е причината? Вие баравте премногу пари или на тој начин што прифативте разговори со Комерцијална банка, купувавте време пред Народната банка? Па мислам дека тоа беше точно во второто, тоа беше по налог на Народна банка, бидејќи објект на Народна банка, односно бидејќи самиот дотични екс-гувернер спомена дека кривична одговорност ќе сносела и гувернерката, она ја испушти таа шанса да однесе банката во стечај уште минатата година, во мај месец, и она свесна за тоа дека може и кривично да одговара, она не натера да доинвестираме и не убедуваше целото семејство да продадеме се што имаме, да вложиме во банката, вложиме, направиме. И првиот коментар на новиот генерален директор, кој што стапи на функција, вика, почитуван, вика, верувате ми, дека првиот момент кога ќе докапитализираме и дојдеме во ситуација да може да потекне стечена постапка, ќе го направи тоа. И точно тоа се случи. Со Комерцијална, зошто пропадна? Со Комерцијална имавме разидување во поглед при просенката и оценката на нашата вреднување на имотот на Евростандард банка и просенката и оценката на банката. Прочен да ти кажам. Ние не сме толку богата економија, стопанско силно развиена земја, да може банките да прават дивиденди, да прават големи профити. Меѓутоа, тоа е веројатно се должи на добрата и вештата игра на одредени играчи кои што ги водат тие банки. Апсолутно. Мислам, ја не бев готов да продадам и кожа и цели да се продадам, со цел да спасам, да не кажам, образ, едноставно сакав да се истргувам за максимално подобри услови. Меѓутоа, објективно, некој имал сосема други намери. Зашто да го... Евролинку продавате 17 милиони, 10 милиони враќавте кредит во Комерцијална банка, тие 7 милиони кои што ви останале, еден ден не прележале во Евростандард банка, туку во друга банка сте ги. Да биде јавно со добри. Зборуваме за доверба на штедачи, ако вашето семејство не штеди во банката, во други банки, а вие барате они да ви веруваат. Акциите во банката се поделени. И акциите и во Линкот беа поделени меѓу моите наследници, децата. Значи, Евролинк собственик беше Олга и најмалиот син. Додека во Евростандард банка беа собственици постариот син и помладиот син. Према тоа, ќерката, за бидејќи и кога ги дадовме акциите под залог во Комерцијална банка, парите не стигнаа во Евростандард банка, отидоа во Комерцијална банка. А бидејќи капитално сме врзани како семејство. Мојата, да не кажам, бидејќи не сакам да мешам, бидејќи ми има предложено дека не сака да се меша во сите овие работи што се случуваат околу банката. Меѓутоа, велам дека она сака, не сака, она е веќе замешана. Меѓутоа, сакам да припомнам нешто. Она отуѓи тој дел, она го откупи станот и она кредитно се задолжи во друга банка, во кој што апсолутно кај што се задолжи има и кредити, во кој што она ги отплати и таму го однесе депозитот. Тоа беше услов. Значи, сакам да кажам, кредитно поврзени субјекти не може да користат од собствената банка кредит. Еве една информација која што на ваша вода е. Ако сте биле толку лоша банка, зошто ви преговарале во времето на Богов, кој беше гувернер? Потврдете ми ова дали е точно. Сте преговарали, веќе сте биле при крај или пред крај, во завршница, во финале, сте си пружили рака да ја купите Алфа банка за 3-3,5 милиони евра. Во последен момент се менува одлуката, согласност не ви дават од Народна банка, туку влегува играчот пакистанец со австријско државјанство. Тука е затоа да и денес не можам да се ослободам, ниту моите штедачи да ги ослободам да мисла дека политиката е надвор од сите збиднувања во финансискиот сектор, па вклучително и Народна банка.
Точно ли дека сакате Алфа банка? Абсолютно дека при куповината на Алфа банка до последен момент ние бевме на прво место како банка која што требаше да ги купи. Во последните 5 дена се измени ситуацијата по политички притисок да се прифати инвеститор со капитал од 5000 евра, а имате овде дека банка домицилна етаблирана веќе, нас ни го зедува тоа право. Значи, еве, сега, дали некој тоа, рецемо, условно кажено, господин Богов може да го гони? Јас ова не го знаев. Бидејќи во дадениот случај, бидејќи концепцијата на господинот Богов е да го окрупнува банкарскиот систем. Меѓутоа, тој поставен под притисок, на место да го окрупнува, Алфа банка да биде корпорирана заедно со Поштанска во Еростандар банка, тој дозволува да се створи уште еден нов сегмент кој што е буквално е стичен на судбината на Евростандар банка. Значи, тука ние немаме независна Народна банка. Немаме независна. Имам уште една минута, господине Косовски, за крај. Ке се борите до крај, ќе одите до сите инстанции во Македонија, во Европа. Тоа е. Столе, сакам да укажам и овде кај јавен повик до сите, до сите институции кои се бават со криминал и полиција, обвинителство, стоја на располагање 24 сата, веќе 40 дена помина, ништо не се случува. Дека се припрема нешто повеќе од јасно ми е. Какво сценарио, не знам се припрема. Знам дека со мојот атак и со мојата борба нагазувам на многу мини во кои што ќе бидам или повреден, или ќе ги повредам. Има закани? Не се плашам, не. Неам никакви закани, ниту пат се плашам, не паѓам на закона. За мене ова е тек почеток, само Господ нека ми даде здравје, да ми гашува умот, ја ова работа чистерам. Едино може само некој со сила да ме трне насана, да не одам до крај. Ова работа за мене е повеќе од животна насушна потреба. Сакаме мене и слушателите да ме разберат, посебно штедачите, оштетените штедачи. Јас сум со нив, не сум против нив. Стадион. Емисија за вашата вистина.